Bog se javi, Bog se javi, Bog se javi za mnogo godini. So ovoj pozdrav pravoslavnite hristijani go slavat Bogojavljenje Vodici, praznik koji sekogaš se odbeležuva na isti datum. Според христијанската религија, Свети Јован Крстител го крстил Исус Христос во водите на реката Јордан. Традицијата продолжува и оваа година. Во сите градови низ Македонија се осветија водите во сите епархии по местните православни цркви низ светот, кои се водат по јулијанскиот календар. Богојавувањето е празник на небесните дарови. Впрочем, затоа и дојде Господ Исус Христос, за да не израдува со даровите на небото, за да им биде храна на гладните, здравје на болните, утеха на натажените, виделина за слепите, пастир на залутаните, мудрост за неуките, грижа за сираците. Како Богочовек, тој дојде за насите да им биде се. Се верува дека на овој ден Исус Христос бил крстен во водите на реката Јордан од Свети Јован, кој по извршувањето на крштевањето се нарекува крстител. Во овој период, односно пред и по празникот Богојавление Водици, се случуваат многу крштевки, бидејќи верниците веруваат дека постои врска меѓу крштението на нивните деца и Христовото крштение на реката Јордан, извршено од Јован Крстител. Да го фатиме крстот оваа година, по прв пат се фрламе со другарот. Чисто заради верата, само заради верата. Мир, здравје, среќа, добро, све е здравје. Мир во светот. Сме сите живи и здрави, тоа е најбитно. А овој ден? Здравје нормално. Здравје, да. Но има среќа, берите, здравје. Скопјанецот Христијан Нинески, кој досега има скокано 8 пати, а оваа година успеа по трет пат да стаса до крстот на централната манифестација на одбележувањето на водици во Скопје. Тој беше највешт меѓу 130-те пријавени верници кои скокаа во водите на Вардар по крстот кој го фрли по главарот на Македонската православна црква Охридска архиепископија, господин Стефан. Трет пат го фаќам, Бог се јави. Да сте живи здрави сите. Трет пат го фаќам крстот, се фрлам 8. Се верува дека оној кој ќе го фати крстот ќе го следи среќа и благослов цела година. Фаќањето на крстот значи соединување на човекот со Христа, а се верува дека со фрлањето на крстот водите стануваат лековити. Од МПЦ ОА посочуваат дека Богојавление е голем празник во православната црква. Во земјава, согласно законот за празници, Богојавление Водици е неработен ден за граѓаните од православна вероисповед.